Здраво, Метрополис! Денеска сме во Идризово, најголемиот затвор на Балканот. Сега ќе влеземе внатре и ќе видиме како живеат затворениците таму. In this dirty old part of the city where the sun refused to shine. Тука во моментов живеат повеќе од 1300 затвореници. Некогаш беа 1600. Проблемот е што затворот има место за само 800 лица. Но да видиме како им проаѓа животот на овие затвореници. Се бавиле ке стано, кафе ке промке, ке правиме кафе, ке пиеме, ке играме тоа табла, ке почнеме табла да играме, после ке играме баскет и тоа. Кој иначе на почетокот ништо не работев, седев у соба, поцелен телевизија натака навака шетња кога имав, не, и така. Денот сам како ќе си го направиш да ти помине, така ќе ти помине. А ако не си го направиш сам за да ти помине подобро, не може никој да ти го направи. Ретко кој во Идризово тврди дека е невин. Примерните затвореници имаат посети еднаш месечно по 1 час, а некои и одат дома за викенд. Почетокот е стварно тежок. Ако е за кратко време, другше, ако е за подолго време, треба само да се навикне како надвор да му биде, полесно нешто. Пред да падна сум работил со млечни производи од Бит пазар, Скопје. Но малце ја сгрешив работата, еве кај му однесе тоа. За мене доскоро бил многу добро, ама од кога сум добил хепатитис С тука, моментално ми е тешко. Условите се добри, поминува време, има кошарка, телефон, занимација, и DVD има, гледаме филмови, све. Се остават филмови да гледате? Да. Што филмови си гледали после? Па има акции, тој Стивен Сегал таму. Има. Добро. Кои да се најмилjeните филмови да гледате? Па акција повише. Со Алкатрас, вика дал си Не. гледат затвор. Тоа е стар филм. Стар филм. Стар филм. Prison Break серијал. Во Идризово чуваат посебна колекција од предмети одземени од затворениците. Јаже исплетено од чаршафи за несудено бегство. Патика во која се криела дрога и цел арсенал од различно ладно оружје. Се навлеков и во дрогата и во криминалот и така се растурив со жената и проблеми. Кажи ми кога ќе излезеш сега, што е тоа што можеш да го правиш на надвор? Да биде мир, да влеземе у оваа европска заедница, да можеме да просперираме малце во животот, да имаме свое ја. Тука има околу 250 зависници од хероин. Тие секој утро дисциплинирано чекаат во ред да добијат доза метадон. Ова го чини Идризово многу пари. Во однос на ова голема помош добиваме околу година и пол преку Глобал фонда, една невладна организација, метадонот ни е донација. Значи бесплатно го одбиваме. Овој проект беше до април месец, меѓутоа оствариме контакт во почетокот на годината со Глобал фонд и повторно се продолжи уште една година оваа донација на метадонот. Доколку не би било оваа донација на метадонот, ние би имале големи проблеми. Any day now, I shall be relieved. Како и во секој затвор, единственото нешто што луѓето овде го имаат во изобилство е времето. Проблем е како тоа време побрзо да помине. Во Идризово некогаш гостувале познати пејачи, а имало и театар. Сега нема доволно чувари за да ги обезбедат концертите и представите. Најголемиот проблем во Идризово е пренатрупаноста, бидејќи пренатрупаноста е некаде околу 50% од капацитетот. Со самата пренатрупаност се произлегуваат и сите проблеми. 140 лица имаме во службата обезбедување, меѓутоа тие 140 лица кои ќе ги поделите во 4 смени, тогаш остануваме ние со бројка помалку од 30 лица, значи го обезбедуваме затворот. Повеќето згради тука се стари повеќе од 60 години. Меѓутоа, во последните години со пари од европските фондови се реновира женското оделение и некои од новите простории ќе бидат готови кон крајот на следната година.
Масивниот затвор се протега на 2 квадратни километри земја на која се огледуваат патлиџани, пиперки и кромит. Во Идризово има и 300 крави, од чие млеко затворениците прават сирење. Дел од произведеното го јадат самите, а дел се продава. Затворот има и големи работилници во кои затворениците полесно го минуваат времето. Изработуваат резби, сандаци за пчели и мебел. Идризово не е само најголемиот, туку и најкреативниот балкански затвор. Во работилницата со символично име Препород, талентираните затвореници изработуваат луксузни предмети и уметнички дела од дрво. Што е ова што правиш сега, мајсторе? Кутија за вино. За вино, а? За вакво дело направи да имам пунктуален термин 10 дена. 10 дена треба. Први се срта, така? Ама да. Први се срта на хартија. Се црта па се копа се. Надвор викаш ти треба 7-8 дена, а овде повеќе време, а? Да. Овде каде? Нема да го време. Затворот Идризово и покрај се може да послужи и како инспирација. Секој што барем еднаш ќе дојде на вакво место, учи повеќе да го цени животот и особено слободата. Здраво, јас сум Жарко од Метрополис и... Викај! Ама од Метрополис сум...